60 проценти од граѓаните ја оценуваат работата на владата и премиерот како неуспешна, додека 20 проценти од испитаниците сметаат дека се добри во справувањето со економските проблеми, покажува истражувањето на порталот МКДМК, кој го спроведе агенцијата Market Vision. На скала од 1 до 5, и владата и премиерот добиле оценка двојка. За дури 72 проценти од испитаниците, економската состојба во земјата е лоша, а многу мал дел, или приближно 14 проценти, е добра. За само 11,8 проценти македонски граѓани, економската состојба се подобрува, а за околу половина таа се влошува. Исто толку, или речиси една половина од граѓаните сметаат дека се влошуваат и условите за водење бизнис или инвестирање. Од анкетата може да се заклучи дека вработените во јавниот и во приватниот сектор различно ја оценуваат економската состојба во земјава. За вработените во приватните фирми, економската состојба е понеповолна, за разлика од вработените во администрацијата. 10 проценти од испитаниците живееле во сиромаштија и недостиг од основни добра, а приближно 40 проценти се изјасниле дека многу внимателно трошат за да врзат крај со крај. Само 19,8 проценти од испитаниците сметаат дека Македонија се движи во позитивна насока. Негативната состојба во земјата се должи на лошото работење на владата, така сметаат речиси 40 одсто од граѓаните. Ова е третиот дел од анкетата на порталот МКДМК спроведена со агенцијата Market Vision. Вториот дел беше објавен вчера, кој покажува дека на наредните избори 15,2 одсто од испитаниците рекле дека би гласале за ВМРО-ДПМНЕ, или 1,7 проценти повеќе од 13,5 одсто кои се изјасниле дека би го дале својот глас за СДСМ. Од политичките партии на Албанците во Македонија, ДУИ и натаму е во водство со 6,8 проценти, Алијанса за Албанците со 3,4 одсто, а за БЕСА би гласале 1,9 одсто. Вториот дел од анкетата покажа дека корупцијата и нефункционалноста на правниот систем се дел од најголемите проблеми во развојот на Македонија. Половина од испитаниците рекле дека состојбата со корупцијата се влошува, а 35 одсто сметаа дека останала иста. Анкетирањето било спроведено телефонски во периодот од 18 до 23 јуни на репрезентативен примерок од 1200 испитаници.